Како што знаете, ние како партија се грижиме не само за економскиот развој и стабилност на нашата држава, туку се грижиме и за негување на меѓуетничките односи и вечерва, еве, како што имате прилика да видите, ова е веќе пракса, вакви вечери ифтарски да се организираат, кои што имаат многу суштинска вака улога, значење, важност за нас, бидејќи сметаме дека преку вакви дружења не само што се прави почит кон одредена верска заедница, туку и уште повеќе од тоа. Тука има припадници на различни етнички заедници и ова нуди една можност на едно дружење, проширување на круг на познанства, на пријателства. Сметаме дека таков еден круг на етничко хетерогено пријателство нуди еден начин, можност како да се намалат предрасудите, тие негативните етнички стереотипи, бидејќи сметаме дека таа социјална дистанца која постои помеѓу различните социјални групи во нашето општество не мора да потекнуваат од некое чувство на непријателство, туку можат да потекнуваат едноставно од непознавање. Колку човек повеќе се познава, колку групите повеќе се запознаваат едни со други, толку имаат можност за подобро меѓусебно разбирање. Така да, еве, можеби слушнавте веќе од нашиот претседател дека во партијата се спрема едно реструктуирање, едно освежување на кадрите. Во тек е огласот за 25 комисии, меѓу кои и Комисијата за меѓуетнички односи. Таа комисија ќе има за цел и задача да работи на развој на меѓуетничките односи, значи да следи, да иницира некои истражувања на таа социјална дистанца и да предлага одредени мерки. Така да ја имаме ова задоволство, овие денови преполнети се нашите електронски сандачиња со апликации, нови и нови апликации за кандидати за работа во тие комисии. Така да, иако нас не чека напорна работа, сепак ова е едно огромно задоволство за нас.